Јануари, Снешко и тивката ноќ. Во едно снежно село, Снешко се буди под месечината и им шепоти на снегулките. Тој ги брои џвездите и им раскажува приказни на дрвјата што спијат. Февруари, Мечето што сонува. Малото меченце Бруно спие во својата пештера, но во соништата патува низ светот. Сонува за пролетни цветови, летни капки дожд и есенски лисја. Март, цветот што се појави. Еден мал цвет по име Лила се појави од земјата иако снегот се уште шепотеше. Таа беше првата што се осмели да каже: пролетта доаѓа, и сите други цветови ја следеа. Април, капките што се смеат. Во април, дождот не плаче, тој се смее. Капките скокаат по чадорите, пеат на прозорците и будат семки во земјата. Едно дете ги брои капките и секоја му раскажува тајна. Мај, челката и тајната градина. Челката Зара леташе низ светот барајки совршен цвет. Но, таа откри градина што никој не ја видел, полна со цветови што растат само кога некој шепне благодарам г. Јуни, јагодата што сакаше да пее. Во една зелена грмушка, јагодата Руби не сакаше само да биде вкусна, таа сакаше да пее. И кога едно дете ја набре и ја стави во устата, слушна нежна песна за летото. Јули, водената битка на сонцето. Сонцето беше премногу жешко, па децата решија да го разладат. Со балони, шишиња и смеа, направија водена битка. Сонцето се насмеа и им подари најубаво заоѓање. Август, школката што зборува. На плажата едно дете најде школка. Кога ја стави на увото, не слушна море, туку приказна за риба што сакаше да лета и облак што сакаше да нурне. Секој ден школката раскажуваше нова приказна. Септември, ранецот со тајни. Кога децата се вратија на училиште, нивните ранци беа полни, не само со книги, туку и со тајни, насмевки од летото, нови пријателства и по една желба за учење. Октомври, лисјата што танцуваат. Лисјата не паѓаат, тие танцуваат. Во октомври, секоја лисија има своја кореографија. Едно дете ги следеше и го научи танцот на есента па го покажа на целиот клас. Ноември, чадорот што зборува. Чадорот на баба беше волшебен. Кога дождот капеше, чадорот шепотеше: не се плаши, дождот е само преградка од облаците. Детето го носеше со гордост, дури и кога не врнеше. Декември, ѕвездата што избра срце. Во декември една ѕвезда падна од небото. Таа не бараше желба, бараше срце што верува. Ја најде кај едно дете што правеше добри дела без да бара ништо за возврат. И засветли посилно од сите други.